Добар ден, добро дојдовте во вестите на Канал УСУ. Иако беа побарани мали измени во предлог проектите, Управниот одбор за заштита на сливот на Брегалница ги одобри сите 15 проекти за општините по речниот слив. Проектите вклучуваат изградба на колектори, системи за третман на отпадни води, третмани за вода за пиење, заштита од поплави и други. Проектот за управување со речниот слив на реката Брегалница започнува со фазата за спроведување на мали инфраструктурни проекти. Општините ќе ги комплетираат проектите и по конечното одобрување ќе започнат со процесот на јавно тендерирање. Ова значи дека Кочани ќе добие уште еден бунар за водоснабдување во местноста Грдовски Орман. Во Виница ќе се заменат постојните пумпи и ќе се надградат пумпните станици во бунарското поле Градечка река. Во Зрновци ќе се регулира коритото и ќе се прави заштита на Морошка река, а во Чешиново Облешево ќе се доградува системот за отпадни води во Облешево. Условот на Швајцарската агенција за соработка и развој, која е донатор за финансирање на проектите, беше тие да се реализираат во речниот слив на реката Брегалница до крајот на 2014 година, за што максималниот фонд за секој посебно е 2,5 милиони денари. Поднесените предлог проекти веќе се разгледани од страна на проектниот тим кој препорачал финансирање на сите 15 проекти. 12 за општините со мали измени и 3 за општините со поголеми измени. И управниот одбор на проектот минатиот месец ги одобрил сите 15 проекти со бараните измени. Ова значи дека општините можат да продолжат со следните чекори, да отворат посебна сметка за проектот и да го потпишат договорот за имплементација со проектната единица и со Швајцарската агенција за соработка и развој. Општините треба да ја започнат тендерската постапка до 31 мај, за да се гарантира успешно реализирање на проектите во текот на оваа година. Истовремено, во мај се планира да биде објавен и вториот повик за инфраструктурни проекти. Во оваа втора фаза ќе бидат поддржани неколку поголеми проекти. Изборот ќе биде на конкурентска основа, со значителна предност за оние кои целосно се во согласност со планот за управување со речниот слив на Брегалница. Иницијативата за покривање на градскиот базен во Кочани, што беше пласирана минатата година, ќе почека на реализација. Од општината планирале да не се трошат пари од локалниот буџет, туку да се бараат приватни инвеститори од земјата или од странство. Нема изгледи наскоро градскиот базен во Кочани да биде покриен, а тоа може и воопшто да не се случи. Ова го потврди и од општината, при што беше речено дека не се размислувало потребните пари за инвестицијата да се покрива од сопствениот буџет. Сепак, од локалната самоуправа не се откажувале од идејата за покривање на базенот, а планирале тоа да се реализира преку јавно-приватно партнерство или со инвестиции од странство. Има интерес, меѓутоа можне мал интересот за сега, очекуваме дека ќе се реши на тој начин. Не предвидуваме општински средства за покривање на градскиот базен. Тоа стриктно стои и во програмата, значи можно е да остане и нереализирано, колку не се најде интересент кој што ќе пројави интерес за градскиот базен. Пред точно една година, тогашниот директор на Агенцијата за млади и спорт дојде во Кочани и рече дека е направен план за обезбедување пари за инвестицијата. Дел од средствата ќе бидат обезбедени од владата на Република Македонија, дел ќе бидат од општината, веројатно и дел од јавно-приватно партнерство, ќе се заокружи целиот концепт и ќе излеземе со конкретни податоци. Па сега е неблагодарно да се кажува, бидејќи мора да се направи нели предмер пресметка на самата инвестиција, се направи проект, меѓутоа олимписките базени, ако се градат од нула по најсовремени стандарди, значи чинат некаде помеѓу 2 и 4 милиони евра. Иницијативата што минатата година беше промовирана пред граѓаните ја поддржа и премиерот Груевски, кој ги дополни намерите на општината во врска со инвестирањето. Градоначалникот планира да донесе и топла вода, која што ќе се вади до оној степен до кој што е потребно да се регулира за базенот за месеците кога ќе биде повадно. При промовирањето на идејата за покривање на базенот беше речено дека се размислува тој да прерасне во ватерполо центар. Освен оваа идеја, во локалната самоуправа размислувале и тениските и други спортски терени и содржини околу базенот да се понудат на друго правно лице, со кој општината би влегла во партнерски однос. Кочани со најмал процент на пререгистрација на невработените лица. Само 30% ја извршиле обврската да се пререгистрираат за континуитет во здравственото осигурување. Кочанската единица на Фондот за здравство со апел осигурениците да не го чекаат крајниот рок 31 март.
Кочани меѓу градовите со најмал процент на пререгистрација на невработените лица. Од 4800 евидентирани, пререгистрација извршиле само 1479 или 30%. Од подрачната единица на Фондот за здравство од Кочани со апел сите невработени да не го чекаат крајниот рок 31 март за да извршат пререгистрација, туку да дојдат и да ја потпишат потребната изјава. Во спротивно, ќе бидат избришани од списокот за евиденција и ќе го загубат здравственото осигурување, потенцираат од Кочанската единица на Фондот за здравство. Само за споредба, од градовите во државата со висок процент на пререгистрација се Гостивар со 60%, Македонски Брод со 61%, Тетово и Куманово со по 50%. Градовите од Источна Македонија најслаби во пререгистрацијата. По Кочани е соседна Виница со пререгистрирани 36%, а најслабо во Штип со само 26%. Согласно одредбите на Законот за придонеси од задолжително социјално осигурување, предвидени се определени правила за лицата кои минатата година добиле здравствено осигурување на товар на буџетот на Република Македонија за себе и своето семејство врз основа на своите пониски примања и за лицата кои првпат здравствено ќе се осигуруваат по овој основ. Со цел да се обезбеди континуитет во здравственото осигурување за овие лица, почнувајќи од 3 февруари заклучно со 31 март 2014 година, потребно е да дојдат да се регистрираат. Доколку осигуреникот задоцни или еден ден при пререгистрацијата и се направи прекин во здравственото осигурување, тогаш одредени права за кои е потребен 6-месечен континуитет во здравственото осигурување, како за ортопедско помагало, нема да може да ги оствари правата на здравствени услуги. Само 138 фирми од 1560 на подрачјето што ги покрива Кочанскиот фонд за здравство доставиле овластување за електронско пријавување во здравството. Тоа се само 8% од потребните фирми кои треба да достават такво овластување. Сите фирми во Република Македонија од 1 февруари задолжително треба да го користат веб-порталот на Фондот за здравствено осигурување за пријавување и одјавување на здравственото осигурување. На овој начин се прават големи заштеди за фирмите, бидејќи тие нема да имаат потреба да ангажираат сметководители или други фирми кои ќе ги прават ажурирањата на дневна основа по институциите и преку компјутер тоа ќе може да го прави нивен вработен или друго овластено лице. Електронското пријавување и одјавување на вработените и нивните фамилии во здравственото осигурување во Кочани доставиле само 138 фирми или 8% од вкупниот број, 1560 евидентирани. Од Фондот за здравство со апел, сите фирми кои се уште не овластиле своји лица во подрачните служби на фондот, тоа треба да го сторат што е можно поскоро. Она што треба да направат е да овластат лице од својата фирма или сметководител кој во нивно име ги врши овие промени, задолжително да има електронска здравствена картичка и тоа овластување да го достават во подрачните служби на фондот. Дополнително олеснување е и укинувањето на потребата да се носи здравствената легитимација на вработените и нивните фамилии во подрачната служба за удирање печат, за промена или за корекција на одреден број во здравствената книшка. Инаку, фирмите кои се уште немаат електронски здравствени картички и натаму ќе продолжуваат да ги носат пријавите и одјавите во подрачните служби и тоа ќе биде единствениот изговор за да не се користи веб-порталот. Ке се легализираат и бесправно изградени објекти на терасите од колективните стамбени згради. За да го направат тоа, граѓаните на располагање имаат околу 15 месеци. По легализирањето на дивоградбите кај индивидуалните стамбени објекти, во тек е легализацијата и на оние што се изградени на терасите на колективните згради. Со измените во Законот за постапување со бесправно изградени објекти, пролонгиран е рокот за поднесување барање за утврдување на правен статус на ваков вид бесправно изградени објекти. Се работи за градежни решенија што биле наменети за тераси или пак тераси пренаменети во стамбен простор на објектите со основна намена домување во колективни стамбени згради. Одредбите се однесуваат и на објекти на кои се завршени градежните и инсталацијските работи и представуваат градежна и функционална целина заклучно со 3 март 2011 година. Сите собственици што изградиле објекти на поранешните тераси во колективните згради можат да поднесат барање за легализација во едношалтерската канцеларија на општина Кочани до 30 јуни идната година.
Со овие законски измени се менува и крајниот рок на дополнување на веќе поднесените барања од 2011 година, а кои немаат геодетски елаборати. Согласно истите измени, сега елаборатите ќе се поднесуваат најдоцна до 31 декември идната година. Млади волонтери од Виница работеа на проекти за помош на социјално ранливи групи. Станува збор за програма на Црвениот крст, што содржи неколку проекти што имаат заедничка цел. Промоција на хумани вредности е насловот на програмата преку која младите волонтери од Црвениот крст се едуцираат за препознавање на потребите на заедницата преку изработка на мали проекти за помош на социјално ранливи групи. Промена на дневната рутина, корисно поминато слободно време, прифаќање на позитивните вредности на животот, љубовта, хуманоста, почитувањето и другарството. Покрај помошта на лицата на кои тоа им е најпотребно, се личите придобивки за учениците од учеството во хуманитарните активности. Хуманост на дело е насловот на последниот проект што го реализираа учениците, откако беа спроведени останатите 4. Четвртиот проект е Една нота, две насмевки во реализација на Виктор, Драган, Климент, Харис и Никола. Исто така ученици во гимназијата Ванчо Пркевиница, кој што организира и реализира хуманитарен концерт на таленти од нашето училиште кои што умеат да пеат и да свират, кој што се одржа во Домот на културата Тош Арсо Виница. Посетеноста беше огромна. Задоволни сме од реализацијата. Средствата се соберени од концертот се наменети за социјално загрозено семејство од село Истибања. Предходно, средношколците од Виничката гимназија Ванчо Прке реализираа проект со мото "Различни сме, но сите се смееме на ист јазик", а целна група беа децата со посебни потреби од Виница. Направија украсни срциња со пораки кои што ги носеа по градот и со кои што собра хуманитарни прилози, односно приходи, кои што искупија потребни работи, да кажеме играчки или неопходни за дружење на децата во центарот со посебни потреби. Беа исто така обезбедени од винчини сладки и грицки за дечињата, направија новогодишни честитки и одвоја неколку часовно дружење со децата од центарот со посебни потреби. 5 тимови реализираа вкупно 5 проекти, откако претходно дефинираат целни групи социјално загрозени лица од општина Виница. Околу 500 ученици од основното училиште Малина Попиванова потврдно одговориле на понудата за учество во еднодневните екскурзии на Осоговските планини. Ке се реализираат на 18 и 19 март и истите се дел од наставната програма за учебната 2013-2014 година. Ученичките еднодневни екскурзии што основното училиште Малина Попиванова ги организира на 18 и 19 март се планирани во годишната програма за учениците од оделенски предметна настава. Учениците ги прифатија со воодушевување и скоро сите се пријавија за прошетка на Пониква. Ке биде организиран еднодневен излет на Осоговските планини, односно на Пониква, каде што нашите ученици утре од оделенска настава, а во среда од предметна настава ќе имаат можност да реализираат оваа еднодневна екскурзија, односно еднодневен излет. Целта на овие еднодневни излети е всушност развивање интерес за излетите, пешачењето и оспособување за безбедно однесување во природата, создавање навики за здраво живење, развивање интерес за верските и природните богатства на Република Македонија и запознавање на учениците со убавините, природните убавити на нашата Република Македонија. Со реализација на ученичките екскурзии се овозможува подобро совладување на содржините предвидени со наставните планови и програми, бидејќи имаат научен, едукативен и рекреативен карактер. Во изведување на екскурзијата учествуваат сите оделенски раководители и наставници, кои даваат значаен придонес во успешното реализирање на екскурзија од ваков тип.
Следуваат информациите од спортот. Клубот за мал фудбал Кочани декласиран во Прилеп. Останатите екипи со победи колово. Баскет Дино викендов со порази во третата и М16 и победа во М18 лигата. Пионерите на Осогово триумфираа на 8-миот меморијален Драганица куп. Десетина деца од неодамна формираниот клуб Винспин во Виница учествуваат во државно првенство. Во трилер надпревар помеѓу главните фаворити за влез во втората кошаркарска лига, Баскет Дино и Борец во Велес, до триумф дојдоа домакините и тоа по две продолженија. Конечниот резултат 91:89. Тренерот Сашко Лазаров информира дека надпреварот бил исклучително тежок и тензичен. Домакините играле грубо, упатувале закани кон неговите играчи, а публиката слободно влетувала во теренот кон крајот од надпреварот. Во тој линч на неговата екипа, како што рече, помогнал и судискиот двоец Панов Петров. И со невоедначен критериум, како резултат на неколку спорни судиски одлуки, домакините во финалето од надпреварот ја анулирале предноста на Баскет Дино од 9 поени, за на крај да ја однесат и победата од оваа средба. На табелата во третата кошаркарска лига води Борец, но по логиката на нештата, Баскет Дино е во подобра позиција до крајот од сезоната. Борец го очекуваа две тешки гостувања против Михајловски и Црндрим, екипи од кои кочанскиот тим претрпе пораз на жешките терени во Струга и Куманово. Во мощне возбудлив и квалитетен надпревар во М18, Баскет Дино пред својата публика го совлада Партизан во односанс од 100:96. Тренерот Лазаров рече дека е задоволен од прикажаното, резултатот и изгледниот пласман на неговите кошаркари во плейофот во оваа конкуренција. Сепак во М16 лигата и покрај сигурното водство од 15 поени во текот на мечот, Баскет Дино ја прокоцка предноста и во надпреварот против Академик, исто така во Кочани, на крајот загуби со резултат 73:76. Пионерите на Осогово триумфираа на 8-миот меморијален фудбалски турнир Драганица куп, што викендов се одржа на стадионот Никола Мантов. Во финалниот надпревар домакинот ја совлада екипата на Академија Пандев Постолов од Штип со 2:0. Во борбата за третото место, Борец со 3:1 славеше над екипата на Брегалница Делчево. Претходно во полуфиналето, Академија Пандев Постолов Брегалница 2:0 и Осогово Борец 1:0. За MVP на турнирот беше прогласен Филип Ѓоргиев од Осогово, а за најдобар голман Стојанче Костов од Академија Пандев Постолов. Осогово забележа значајна победа во пролетната увертира на гостувањето кај Работник. Трите бода освоени во првото полусезонско вкупно 14-то коло во третата лига добиваат на тежина со фактот што се резултат на пресврат. По негативата од 2:0, Стојков, Лјупчо Коцевски и Арсов поеднаш ја затресува мрежата за сигурен старт, кревање на самодовербата и покажување карактер, што значи дека жолтосините можат и повеќе од она што го прикажа СМВ во најлошата сезона досега. Останати резултати од 14-тото коло: Баби Карвинци 4:0, Чешиново Беласица 1:5, Каменица Саса Плачковица 1:0, Напредок Здравје Радово Тракања 3:2, а Стиво Брегалница Голак 1:3 и Слоугели 934 Рудар 5:1. На табелата води Беласица со 37 бода, пред Слоугели 934 со 34, Напредок Здравје Радово има 27, по 24 Осогово и Брегалница Голак на четвртата, односно петата позиција. Дебакал на КМФ Кочани во 13-тото коло од втората македонска футсал лига во Прилеп против лидерот Хедис Кочани 8:0, полувреме 1:0. Останати резултати: Гемиджи Рудник Саса 4:3, Фифи Овчеполе 6:3, додека надпреварот Цико Куманово беше регистриран со службен резултат за домакинот. На табелата води Хедис со 31 бод, колку што има и Цико на втората позиција, Фифи е трето пласиран со 24, Кочани е на четвртата позиција со 19, Гемиджи се пети со 17 бода. Наредното, односно последно коло од вториот круг, ќе одлучи кои екипи ќе играат во плейофот, а постои само една непознаница. Веќе се сигурни Хедис, Цико и Фифи се води борба за четвртото место помеѓу КМФ Кочани и КМФ Гемиджи. Продолжува апсолутната доминација на двете женски екипи. Кочани оствари тешка победа на гостувањето во Битола против Конзули, додека иднина се според очекувањата лесно пред својата публика дојде до нови 3 бода во 14-тото коло од женската фудбалска лига. Останати резултати: Ас Юнајтед единство 3:0, Борец Билјанин Извори 13:0,
и Тиверија и Статов победа Куманово 13-1. Слободна беше екипата на Речица. На табелата водат Кочани и Иднина С со 39 бода, Тиверија е трета со 33, Борец четврти со 29, на петата позиција се Конзули со 24. Десетина деца од пинг-понг клубот Винспин учествуваат на 22-то државно првенство што се одржува во Куманово. Првенството се одржува во гимназијата Гоце Делчев. Како релативно нови играчи во овој спорт кој бара посебни техники и вештини, учениците постигнаа задоволителни резултати, освојувајќи по неколку сета поединечно и во двојки. Според секретарот на Пинг-понг Федерацијата Ивица Гласновиќ, клубот во Виница, кој со сениорската екипа игра и во втора лига, ги има сите предиспозиции со услови и кадар за понатамошен успех и во повисоките нивоа. Во Македонија во моментов функционираат 35 клуба, а на надпреварот учествуваа 60 деца од 26 клубови во државата. Иако Федерацијата дава одредена подршка за клубовите, сепак речиси сите калкулираат со минимални средства за опстанок и нивното работење се потпира пред се на ентузијазам и волја. Овој спорт, што анимира солидна бројка на млади и надежни спортисти, релативно нови играчи, заслужува поголема финансиска поддршка и медиумска промоција. Ако младите се потикнуваат преку промоција на спортот, тогаш сите спортски дисциплини би требало да добиваат еднаков третман од надлежните институции и бизнис заедницата. Учеството на првенството доаѓа после неколку месеци од возобновувањето на Винспин. Со децата учесници работат тренерите Сашко Милев и Саре Серафиловски. Кадетска екипа на боречкиот клуб Спартак учествуваше на меѓународен турнир за кадети што се одржа во Галабово, Република Бугарија. Нашите борачи немаа некој позабележителен успех, туку на турнирот отпатувале за да соберат искуство. Кочанските кадети, членови на боречкиот клуб Спартак, викендов учествуваа на 13-тиот меѓународен турнир во градчето Галабово во Бугарија. Стојанче Евтимов настапи во категоријата до 53, Андреј Каров до 59 и Петар Костов до 63 килограми. Каров забележа една победа и еден пораз, а поради повреда не можеше да го продолжи учеството. Конкуренцијата на меѓународниот турнир во Галабово била силна, односно настапиле над 200 борачи од 30 на клубови од балканските земји. Како судија на турнирот учествуваше и кожанецот Љупчо Јанев, според кого, иако тричлената екипа од Кочани не постигнала забележителен успех, меѓународното искуство е добре дојдено со оглед што се работи за млади борачи. Поради лошата финансиска состојба во која се наоѓа Спартак, борачите сами го платиле учеството и патот до Бугарија. Во план е по 2 недели кочанските борачи повторно да учествуваат на уште еден меѓународен турнир што ќе се одржи во Стара Загора, а патувањето ќе зависи од финансиските можности. Вестите завршија, ви благодариме што бевте со нас. Останете со Канал 8.